40 текстилни работнички од Штип и официјално пријавиле кршење на работничките права. На сите нив им дошло преку глава, па за секојдневните проблеми и притисоци на работа се јавиле во невладината Ехо. Оттаму тие побарале и добиле бесплатна правна помош, а повеќето пријави се однесуваат на добро познатите проблеми. Прекршување на работното време, значи работат многу повеќе од она што е по закон, работно време од 8 работни часа. А понатаму имаат навреди од страна на раководители, значи многу ниски плати кои што не се исплаќаат целосно. Бројката на пријави е речиси двојно поголема од претходните години, што значи дека работничките сѐ повеќе се охрабруваат да ги бараат своите права, а некои од нив тоа не го прават за прв пат. Она што се случува е дека голем дел од нив постојано пријавуваат, значи се повторуваат случаите, дефинитивно расте затоа што се охрабруваат и затоа што ние правевме некои едукации за тоа кои се всушност работничките права, кои што самите треба да ги препознаат и да си ги штитат на некаков начин. И мислам дека да, се охрабруваат да пријавуваат. Но освен текстилните работнички, постојат и други ранливи групи чии права се кршат или се дискриминирани во општеството. За нивна заштита, невладината Ехо, заедно со повеќе организации и институции, работат на македонска платформа за социјална инклузија. Сепак, дали и колку таа ќе помогне во надминување на проблемите во пракса, ќе покаже нејзината имплементација.